Се затвораат угостителските објекти, теретаните и се забранува одржување на семинари и курсеви. Ова се дел од новите мерки за спречување на ширење на коронавирусот. Според премиерот Зоран Заев, има голема олабавеност и непочитување на мерките, а оптеретеност на здравствениот систем. Движење ќе биде дозволено само со посебни дозволи. Граѓаните се поделено мислење околу воведување на дополнителните мерки. Најверојатно ќе се одлучува денеска полицискиот час да започне од 20 часот, а можно е и затварање на угостителските објекти на цело. Кој е вашиот став околу тоа, доколку се донесе ваква одлука? Па, како ќе одлучат државната комисија така да биде. Мислам, че луѓето ги почитуваат мерките што се одваат. Стручнаците знаат се. Ти што се стручни, за това не треба да кажете. За нас е се исто. Ние сме возрастни, секако сме затворени дома. И за младите е това, тај режим. За нас не важи. Сега излеземе на сонце, малку се попечеме и не на другото. Нека гледат младите. А младите па кои имат, па си ги одат дома, принесуват на бабите и некако... Не би требало. Младите се збират после 10-22 часот, па до карат го до собалите. Па политички час по-добро е, добро што од 20 часот. Та е еден од спасот на Македонија. Објектите од колку речекте? Можно е целосно затварање на угостителските објекти. Таа е една меѓу најдобрите одлуки на владата во тај случај сега. Забрана и посебен режим на движење од 20 часот до 5 часот, наредниот ден почнувајќи од утре до 20 април годинава. Второ, на граѓаните кои извршиле имунизација, им се дозволува враќање до своите живеалишта врз основа на потврда за извршена вакцинација. Целосна забрана за гости во угостителските објекти. Исклучок од ова се угостителските објекти на аеродромот во Скопје, како и угостителските објекти во сместувачките капацитети. Целосна забрана за посетители и гости во сите обложувалници од 7 април до 20 април. Целосна забрана за гости во спортски клубови, сали, теретани. Се забранува организирање и учество во семинари, курсеви. Се овозможува движење на земјоделците со дозволи за движење. За време на забраната, сите граѓани кои живеат во стамбени објекти за колективно домување да може да ги изнесуваат милениците од 22 часот до 23 часот, најмногу до 100 метри од местото каде што живеат, рече Заев. Премиерот кажа дека здравствениот систем е оптоварен, а па поради тоа биле потребни нови мерки. На денешната седница на владата донесовме одлука за дополнителни мерки за заштита на здравјето. Најновите тенденции презентирани од здравствените власти покажуваат дека британскиот сој зема се поголем замав. Овој вид на коронавирус заразува многу полесно и побрзо, а резултира со тешки последици по здравјето. Во пресрет на празниците и топлото време, а согласно потребата да се одморат и здравствените работници, донесовме нови мерки. Бројот на новозаразени граѓани, починати граѓани расте. Досега здравствените работници се соочуваа со сите предизвици, но сега има преоптоварување. Ова е најголемото оптоварување на здравството од почетокот на пандемијата. Многу држави се соочија со ваква ситуација и порано од нас. Ова е моментот кога треба да пресретнеме нови оптоварувања на здравствениот систем, рече Заев.